Благодарам, колега Џафери. Господине Заев, почитувана македонска јавност, ова што денеска ќе го прочитам или ќе го изговорам е порака од граѓаните од Пелагонискиот, а и од Полошкиот регион, а се надевам и од сите региони во Република Македонија. Според нив, сублимирано, денешното резиме на 110-тата седница би гласело: „Естрада во влада, жива циркузијада.“ Со нов актер од пред неколку дена, или што би рекол господинот Џбогар, имаме нов Big Brother. Сега имаме Big Mike, со вистинско име Мајкл Штраумитис или Дон Марихуана. За жал, за оваа посета, наместо да разбереме од господинот Зоран Заев, од министерот за економија, од почитуваниот министер Венко Филипче, или пак од министерката Зорица Апостоловска, која што не ги знае инвестициите во Република Македонија, дознаваме од големиот Мајк. За оваа посета и идна соработка, допрва се надевам, бенефитот ќе го видат македонските индустријалци. За жал, почитувани граѓани на Република Македонија, во земјата на циркузот, последиците по нацијата, по народот, по јазикот, по идентитетот се катастрофални. Само во оваа земја можеме да се фалиме, да блескаме, кога пензионерите добиваат покачување од 36 денари. Во земја во која што просветарите добиваат плата од 21.600 денари, ние се фалиме дека блескаме. Во земја во која што земјоделците не знаат кој крај да го фатат, ние се фалиме дека блескаме. Во земја во која што доктор во Дебар зема 15.000 денари, ние, за жал, се фалиме дека блескаме. Во земја во која што министерот не ги знае инвестициите кои што дошле во Република Македонија, ние, за жал, се фалиме дека блескаме. Во земја во која што градоначалник набавува автобус за 250.000 евра, истиот во Белгија е 150.000 евра, ние се фалиме, за жал, дека блескаме. Земја во која што претставниците на армијата на Република Македонија не смеат да го изговорат нејзиното име на парада, немаат национален символ, а во фрижидер им пукаат конзервите кои што треба да ги одржуваат цел ден, ние, за жал, се фалиме дека блескаме. Само во Република Македонија се фалиме дека блескаме, имаме капитални инвестиции реализирани 24%. Ако овие работи кои што ги наведов, почитуван премиер, ме убедите дека се вредни да се пофалиме дека блескаме, тогаш јас навистина можеби би дал поддршка на младите министри кои што ги предлагате во овој чин, кој што мислам дека е конечниот завршетокот на циркузијадата која што е наречена Република Македонија 2019 година. Ви благодарам.